Агенцијата за храна и ветеринарство ги дефинира правците за наредниот петгодишен период кога станува збор за безбедноста на храната. Стратегијата треба да ги трасира целите на националниот систем, велат од агенцијата. Исто така, во овој период како институција, можам да кажам дека годината ја заокружуваме со донесување на Стратегијата за безбедност на храна за животните за периодот од 2021-2025. Оваа стратегија за безбедност на храна и храна за животни е документ со кој се дефинираат правците за развој на националниот систем за безбедност на храна и храна за животни во наредниот петгодишен период. Бабовски вели дека од годинава ќе почне контрола на рекламирањето производи и додатоци за храна. Овој простор досега беше неуреден, дециден е тој. Во текот на оваа година воведовме и една новина, односно потпишан е договорот за соработка помеѓу Агенцијата за аудио и аудио-визуелни медиуми и нашата агенција, а сѐ со цел да се контролира рекламирањето, телешопингот и пласирањето производи и спонзорство за храна и додатоци за храна во програмите, радијата, телевизиите и другите социјални мрежи, каде што, за жал, досега имаше неуреден простор. Со ова, навистина, сакаме и во наредниов период да воведиме еден ред во овој начин нов на продажба на производите. Македонија од 2021 година е членка на Европската платформа за благосостојба на животните, каде што освен во мониторингот работат и на креирање на политики и носење одлуки поврзани со безбедноста на храната.